Ова е претстава која што има, Болва Ву имаше најмногу изведби во драмскиот театар, 463. И да не се случеше една случајна сообраќајна несреќа на еден актер, веројатно ќе ја доживееше својата 500-та изведба. Премиерата е некаде 79-та, последната изведба е 1993 година на Болва Ву. И Скопје многу сериозно ја памти оваа претстава. Оттука огромен беше ризикот дека ова ќе пропадне. Ризикот беше неверојатно голем. Јас на првата проба им реков дека не очекувам ништо освен хит. И хит се случи. Ова е 13 или 14 изведби има досега од премиерната изведба на 17 декември. Инаку претставата е работена точно 37 дена. Што значи дека работена е брзо, ефикасно и резултатот е овој. Она што мене ме прави особено среќен, и покрај тоа што скопјани, оние кои што имаат години и се повозрасни, многу свежо ја помнат Болва Вуво на Рули Осман, во која што играа бардовите на македонското глумиште. Од Ненад Стојановски, Мите Грозданов, Ацо Јовановски, Снежана Стамеска, Мајда Тушар, Сабина Ајрула, една екипа која што жареше и палеше на просторите на бивша Југославија. Јас сум особено среќен што една млада група на луѓе успеа да создаде своја претстава, своја Болва Вуво, која што верувам дека ќе одигра 500 пати.